Турските серии понатаму најактуелни во Македонија. Ако некогаш шпанските беа број еден, сега турските најдоминантни. Пред малите екрани граѓаните се речиси цела вечер, па како што истакнуваат за M.Net телевизија, избор има голем, а нивно останува да ги пронајдат најдобрите. Гледам бе, сине, како не гледам? Поучни се малку. А треба ли да се заменат со македонски? Нема зашо да се заменат, убави се сериите. Па ако не се турските серии, нема што да гледаме. Македонски не ни дава да гледаме. Само приказки гледаме и друго ништо. Па не можам да ти ги кажам, многу се. На име? На име. Крваво цвеќе. Е, треба да си гледам, ја обавезно ги гледам, секоја вечер. Добри ли се? Одлично. Одлично. А има ли поуки од нив, нешто да извлечеш? Е, па нешто има. Нешто има, важно, гледам ја секоја вечер. Која ви е омилена? Грешници. Гледам. Сите. По ред. Ако не гледам се, сабален, секој пат сум со неа. Ако не гледам репризи, гледам се. Гледам обавезно. Увек гледам. А треба ли да се укинат, да се стават? Не, не треба. Добро е, се е у ред. Па допаѓаат ми се, гледам. Туку се и преведени. Да, да. Тоа па поготово најзначи. Кој гледате сега моментално? Па сите ги гледам. Сите по ред. Име еден алги, сите ги гледам. Јас сите и овие што имам по касото што го, сите ги гледам. Репризи? Репризи не гледам толку, ама онака ги гледам сите. Значи од 8 сатот натаму? Па, навечер што ќе правиме? Шом се стемни и покрај шпоретчето и пуштиме телевизија и гледаме ги тие серии. Сериите. Доколку турските некогаш се заменат со македонски, граѓаните децидни дека ќе биде подобро. Велат, освен македонски приказни, друго ново не забележале. Има македонски, ќе си гледаме македонски филмови. Ние сме си македонци, ќе си гледаме македонски, ама привидејќи нема и ние гледаме турски серии. Па ќе гледам, како нема да гледам? Па што сме ние? Убаво да има. Нашите македонски отстранија ги, сега само на сериите турски. Нека има. Сега ме радува К15 што ќе го дават. Инаку турски серии веќе повеќе од една деценија се актуелни во програмата низ повеќе држави. Не само Македонија државата каде тие се гледаат, и Бугарија, Србија и Босна активно ги гледаат.